Кеневиме ме уште еден убав настан кој што ќе се случува на 8 септември во петок и тоа во Струга. Би рекла доста интересен настанува збор за денот на водни спортови. Истиот го организира едриличарскиот клуб Снегар од Струга, така што ова ќе биде добра прилика не само да ја најавиме програмата и се што ќе се случува на овој ден, туку малку повеќе да позборуваме и за активностите на овој клуб и се она што се случува во текот на годината на ова поле тука кај нас во Македонија. Драго ми е да му посакам добри деде и на мојот следен гостин, а тоа е Ерда Лушо, представник од едриличарскиот клуб Снегар од Струга. Добар ден и добри деде во Македонија денес. Добар ден, одлично, благодарам. Како сте вие за прв пат во Македонија денес, воопшто и ваш представник и ваква тема, затоа ми е посебно драго, не сме отварале досега. Да, и не толку многу често се зборува за неа. Па предлагам затоа најпрво да го представиме малку вашиот клуб, вашите активности и членството, сето она што вие имате можност да го работите според оние услови кои што ги има тука кај нас. Може, одлично. Би сакал да почнам со светското едрење како лидерско тело како се основало, па да стигнеме до едриличарскиот клуб Снегар од Струга. Значи, лидерското тело за едрење во се основало во 1907 година во Париз под име ИРУ. Во превод би било тоа Меѓународната регатна едриличарска унија, каде што после во 1996 зема друго име ИСАФ и денеска се води како World Sailing. Значи, со тек на време се ги именували имењата. Во Македонија едрењето поточно започнува со моделарство, првично во 1948 година, каде што од Сплит се донесени три различни модели на бродови, едрилици, под име Јола, Звезда и Шлука. Се, не знам дали имаме и материјал доволно да покажеме некои слики. Да, може би нема да можеме да ги разликуваме, меѓутоа ќе видиме во текот на разговорот, па ќе дадеме коментар на типовите на едрилици. Да. Каде што во 1954 година од Југославија се организирани изградба на други модели, освен овие три што ги набројав, кои биле првични најдобри модели кадети. Тие биле до 18 години класи, перфектни за обучување на мали деца, по двајца се возеле и така и во Струга започнало моделарство за професионални спортски едрилици. За жал, во 1960 и 63 со страшните поплави што ги што биле, пошто јас не бев таму, се поплавило клубот, се поплавиле едрилиците, се искршиле, па почнало и развојот да се прекине, па можам да кажам и да стагнира веќе едриличарскиот клуб и едриличарската федерација што ја немало тек тогаш. Али 20 да прочитам точно, пошто слаб сум со датуми, 27.9.1970 година свикано е собрание на Едриличарски сојуз на Македонија. Тек тогаш фактички почнала федерацијата да функционира како што треба, свикан состанок и на собрание од страна на доктор Гиго Милески. Каде што потоа од 10.10.72 во Струга е основана првата федерација на Едриличарска федерација на Македонија. Да, сепак тоа не се малку години во прашање и онана за сето ова што го кажа. Да, долго време, меѓутоа, пак ќе кажам, сепак веројатно и од самиот тип на спорт и на активност, не може да кажеме дека е помеѓу најпопуларните тука кај нас во Македонија. Точно, да. Меѓутоа, како сега се одвиваат нештата на ова поле? Има ли пред се доволно голем број на луѓе кои што имаат интерес за едриличарство? Не можам да кажам дека голем број заинтересирани има. Не е масовен спорт, не е многу популарен спорт во Македонија, али еве се трудиме со вакви настани како 8 септември, државни првенства, критериумски, меѓународни, соучество на други земји, светски, европски првенства, нешто да промовираме, да ја разбудиме малце свеста и младинава да се запишат на некој поразличен и поинтересен спорт, освен од колективните и спортови со топка што се играат во Македонија. Како, уште малку детали да кажеме, како во моментов вашиот клуб функционира, предпоставувам пред се се необходни луѓе кои што ќе може да го пренесуваат знаењето и искуството на помладите. Така. И нормално да има одредена бројка на млади кои што сето тоа ќе сакаат да го прават. Имате ли сега барем една доволно голема бројка што се однесува до вашето членство? Да, оваа година имаме доста интересна бројка на членови.
Некаде 27 активни членови имаме во Едриличарскиот клуб Снегар, од кои се делат на различни класи. Имаме и мали класи, и олимписки класи, и јахтинг класи, минитонци, што се поголеми микро, над 5,5 метри и до 5,5 метри. Се организираат секоја втора недела, се организира поточно за оваа година, промо 2017 сезона. Секоја втора недела имавме надпревари, критериумски државни во сите различни класи, додека предходно две години не бевме баш во толку активни. Толку активни не бевме поради некои причини што не можам јас да ги знам сега. Да, но али, во секој случај постојат настани, да, се организираат. Да, да, оваа година ни беше баш бум, би кажал, за разлика до предходните години што сме имале поплави, имавме во после се распадна Југославија, баш кога бевме на ехот ние како Снегар клуб, па се распадна Југославија, ние пропаднавме, па Милениум 2002-2003 пак се разбудивме некако, пак нешто распад и 2017 турбо се поминавме, така да и следниве години исто така очекувам. Ете, одлично, јас ќе посакам така да биде и во иднина. Ајде сега малку околу оние услови кои што се потребни за една личност да се занимава со едрење. Пред се, дали личноста треба да поседува одредени физички предиспозиции, освен желбата нормално, а потоа вториот дел е тука опремата, која што предпоставувам дека не е едноставен. Не е едноставно, да. За опремата, поточно би кажал дека се доста скапи. Целокупната опрема е скапа. А што се работи за едриличарите и новите членови запишани, да, јас не верувам дека треба некој да е посебно талентиран или способен. Само дисциплина и добра работа, па со тек на време си доаѓа све тоа што треба. Иначе, да, физички, психомоторички спорт е, си бара издржливост, координација, сила, мултитаскинг, цело време работи со повеќе работи во иста секунда, владее страф, адреналин, цело време возбуден си, па првично што учиме е тоа, као баланс, емоциите да се стабилизираат малце, да се тера напред како што треба. Да, па во тој случај ова добро звучи за тоа што и да човек не ги поседува сите тие нешта, добро е да ги развие, да, со текот точно, на времето, точно, ако биде упорен. Да. Што е со околностите и со временските услови и типот на водени површини кои што се потребни? Вие функционирате на Охридското езеро? Да. Меѓутоа, како се одвиваат вашите активности во текот на целата година? Секогаш летото звучи како период кога сето тоа оди полесно, предпоставувам. Да. Што е со останатиот дел од годината? Летово, нормално лето, сите се различно весели, ведри, топло е времето, плажа, сонце, се е супер, тога сме многу повеќе активни и видени од другите луѓе, иначе си тераме преку година. И тогаш кога е студено, да, и тогаш кога зима, има снег, цело време, да, да. Нас доволно не е само да има ветар и вода. Без разлика какви се условите, сега нормално имаме правила, некој до 3 метри секунди ветар треба да имаме минимум за да започне некоја регата. И максимум не е до 7 бофори или 36 чвора сега. Да, па тоа сакав и да прашам колку такви услови имате тука кај нас. Значи, има ли доволно денови во текот на годината кога ги имате потребните услови? За жал, немаме. Па и ветер? Немаме. Имаме доволно денови за почетници и средна класа на такмичари во едрење, кој што поволен ветер би бил до 15 чвора, каде што ќе се измачат, али ќе ја истераат цела работа како што треба. Додека професионалците што се бават доста време и сакаат силен ветар, за жал немаме такви ветрови. Едва е очекуваме дувне да си влеземе одма, ама кратко трае сепак. За нив престанува опцијата да се патува, да, која се што патува, исто така не е едноставна, меѓутоа претпоставувам и тоа е некое посебно задоволство и на други типови, да, на вода, сето тоа да се практикува и на некоја, да, поинаква клима. Да, какви типови на едрилици имаме овде кај нас? Дали може да се каже дека имаме некои повисоки класи, подобри, помодерни? Вие тоа ќе не го објасните како се тоа. Имаме сите олимписки класи. Пред тоа да започнам со класата оптимиста, е најолимписка класа, се едри до 15 години. После оптимистот доаѓа ласер, се дели на три дела, од кои ласер 4-7 е после оптимист, одличен прелаз за помалите деца да се осетат малце посилен ветар и повеќе напор. Додека ласер радијал е женска олимписка класа, иако се мажите едрати на светски и европски првенства, и ласер стандард имаме, таа се е машка олимписка класа. Дубал класа имаме 470-420 олимписки класи, се исто така. Европа имаме класи што веќе не се многу едрени во
Европава, некој Шпанија, Франција можете да ги начекате, али веќе пропаѓа таа класа, да, поретко, али за нас тоа си е супер за почеток за нешто. Да, да, споменавте машки и женски класи. Јас на фотографиите, веруваме и нашите гледачи, забележав дека има девојки. Да. Меѓутоа, каков е соодносот, дали повеќе момците или девојките избираат да се занимаваат со едриличарство? Не можам, не знам како. Исто е. Некогаш имаме повеќе девојчи, а некогаш имаме повеќе машки, али цело време е тука бројката, плюс минус 10. Нема некоја разлика голема како и машки спорти, сите мажи се тука собрани, не. Цело време, чак имаме и 420, 470 моментално државните првци се машко и женско во еден број. Така си супер, да. Добро, ова е супер да се случи, затоа што има доста спортови каде што момците доминираат во секој случај. Така да, ете, добро е дека и девојките имаат интерес. Да ги споменеме малку и надпреварувањата. Реков ти има активности во текот на цела година, но што е на најзначајно пред се тука во Македонија што се организира како надпреварување, на кое што нели може да се измерат силите, а потоа колку често ете имате и можности и услови да излезете надвор од нашите граници, па да ги измерите силите на Балканот, во Европа, можеби и некаде подалеку. Да. Досега сме завземали учество на, ако не се лажам, 5 светски првенства и 4 некаде европски првенства во различни класи, али тоа било пред 4-5 години кога финансиски бевме многу подобри него денеска. Аплас капо е, имаме 14 еврокупа кои чинат по 2001 еврокупи, не можеме апсолутно дефинитивно да ги постигнеме тие надпревари за да влеземе во ранг листата. Да. Али покрај све ова годишно имаме по едно светско првенство и едно европско првенство, што за сега не е доволно да се одиме на такви првенства за да го задржиме континуитетот да бидеме во ранг листите. Да, секогаш е добро и да се знае до каде сте својот напредок. Имаме ли можеби некои посериозни успеси вака во зборуваме во последниве години? Во последниве години сериозни успеси, 2010 година во Истанбул Volvo Ocean Race, тоа е еден од најпрестижните светски првенства каде што треба да имате 2 години највисок ранг за да се учествува на таа регата и учествуваат само еден најдобар спортист од држава, 112 држави, некогаш и 115, некогаш 90, зависи. Таму сме имале седмо место како поединечна трка. Во Даблин сме имале 2012, ако не се лажам, беше 11-то како најдобра трка, европски првенства 36-то, Балканот добри сме. Да. Што не се за да, не се за поценување, нели тие рангирања, особено кога еве зборувате за некоја бројка од 100 или над 100 надпреварувачи, вие сте тука некаде на почетокот, така што. Да, и покрај условите ние што ги имаме тука, ако се споредиме со другите држави, ние дефинитивно би рекол дека сме многу подобри од нив. Иако не сме се рангирали на прво место. Тоа одлично да се чуе. Се надевам дека во иднина ќе имате уште подобри можности, може би поддршка поголема, се со цел да се стигне до тие највисоки позиции. Добро, имаме уште неколку минути до крај на разговорот, па затоа сега предлагам да го најавиме тоа што ќе се случи во петок, а е во ваша организација. Пред се ме интересира желбата и потребата, вашата идеја, зошто сакавте да се организира токму еден ваков ден на водни спортови. Зашто баш ден на водни спортови? Едриличарската федерација, пред да е Едриличарска федерација, била во Друштво за водени спортови, каде што ги опфакјале сите водни спортови, како кајак, кану, веслање, едрење, тие 4 спорта, односно под Друштво на водени спортови. Ние сме биле едни од првите што сме се отделиле од тоа друштво и сме станале во 72-а самостојни како федерација. Е, сега, не знам, јас не сум бил таја година како се дешавале, али по стари ве кажуваат дека било многу забавно. И зашо си реков да не ја вратиме, да не го вратиме цел проект денеска. Па ете така испадна некако спонтано, седнавме, склопивме некој проект и доста заинтересираност имаме. Да, има ли доволно луѓе кои што ќе сакаат да бидат дел? Да, до сега се пријавени 97 спортисти, суди, рейс комити и сите тие некаде се собравме 150 и кусур. Што е одлична бројка за нас, во последниве 4 години не сме собрани толку. Едино на Балканско првенство за прв пат што се одржуваше во Охрид. Да, 360 супер. Тоа е одлично, верувам дека и оние кои што нема директно да учествуваат, сепак ќе може да бидат тука, да се дел од настанот, да ги поддржат оние кои што ќе учествуваат. Па искрено се надевам дека ќе има добра атмосфера. Што се ќе биде дел од програмата? Програмата ни е полна и интересна, се надеваме за другите. Во 9 ни е
отварањето официјално, трките ќе се започнат од 10 сатот до 3 сатот. Mm-hmm. Различни се кајак, кану, веслање, јадрење и суп ги имаме оваа година, стендап педалинг, што се што излезе сега скоро пред 2 години, мислам, па стана доста популарно, па зашто да не ги поддржиме и ние. Од 3 до 4,5 имаме размена на опрема, учиме да едриме, учиме да весламе, сите што се заинтересирани таму да пробаат нешто, да ги промовираме, да различните спортови, може ќе се пронајдат за другото лето, да се запишат. Имаме и извинници, Крсте Јон од Струга, извинниците, ке демонстрираат таму нивните извиннички вештини. Да, активности, и пред тоа беше гостин од го слушав. Точно. И имаме други некои штанчиња, American Corner од спонзори што не поддржале. Да, така малку да и има, и нивни да, да, имаме 5 DJ, 2 бенда, jam session. Да, музика секогаш е добра дојдена на вакви настани. Цело време ќе се течува музика. На вечер си имаме од 9 до 2 сме пријавени за забава. Како прогласување, после прогласување да се олабајме сите малку. Да, малку забава и малку дружење, да. За крај убаво заокружување. Искрено се надевам дека ќе биде еден убав ден, дека, ете, кажав ти има голема бројка, но дека и уште многу луѓе ќе дојдат да се забавуваат, да ве поддржат. Требаат вакви убави позитивни настани. Ете, го поздравувам тоа што сте организатори на еден. Па, очекуваме да не остане само на поздрав. Да, благодарам многу на поканата и благодарам много за учеството во емисијата. Ми беше драго што дојдовте и се надевам дека за ете нови ваши активности, па и успеси, и повторно ќе дојдете да бидете дел од емисијата, да ги споделиме со нашите гледачи. Да, благодарам уште еднаш многу.